со непречено темпо се одвива процесот на имунизација во Кочани и Штип. На вакциналниот пункт во Кочани за денес се закажани околу 250 лица за ревакцина, а до 14 часот со прва доза беа вакцинирани околу 100. Вакцинираните лица се од различна возрастна група, меѓутоа значително помал е бројот на млади лица. Вакцинацијата во Кочани тече непрестано. За денес имаме закажано 150 пациенти за ревакцина со Pfizer, 77 пациенти за ревакцина со Sinopharm, како и 30 пациенти за ревакцинација со AstraZeneca. Во меѓувреме се одвива и вакцинација на населението со прва доза. До овој момент имаме некаде околу 50 пациенти кои што се вакцинирани за првпат со Sinovac, како и околу 50 пациенти кои што се вакцинирани со Pfizer. Во Штип пак бројката е на половина. До 15 часот биле вакцинирани 157 граѓани, меѓу кои и оние со прва доза и оние кои примиле ревакцина. Најмногу од вакцинираните, скоро 2/3, се вакцинирани со вакцината Pfizer. Вакциналниот пункт во здравствениот дом Панче Карагьозов од денес ќе работи само прва смена. Според информација од Министерството за здравство, 55% од населението над 40 години и 30% од населението од 18 до 39 години имаат примено барем една доза вакцина. Вакцинирани се вкупно 767 652 граѓани.